Продолжение со разговор во студиото ќе поразговараме за уште еден проблем со кој што се соочува државата, недостиг на работници во угостителскиот сектор. Како да се реши овој проблем и дали има опасност од затварање на голем број на угостителски објекти, разговараме со господинот Аркан Керим, председател на Туристичко-угостителската комора при Сојузот на стопански комори, а исто така и председател на Советот на Агенцијата за промоција на туризам. Добро утро и добро дојдовте. Добро утро, добро ве најдовте. А мораме да истакнеме дека туристичкиот сектор со почеток на пандемијата од COVID-19 беше најпогоден од овој проблем. Меѓутоа сега кога се олабавија мерките, повторно се соочувате со проблем недостиг на работници. Угостителските работници масовно заминуваат од нашава земја барајќи повисоки плати и подобри услови за работа, па ние се соочуваме со тоа да нема кој да не послужи, па дури да ги затвориме угостителските објекти. Ова е голем проблем за државата. За жал, пандемијата си го направи своето, меѓутоа и генерално глобалната светска економска криза, што се случува после пандемијата, луѓето изгубија верба во туризмот и во туристичките дејности, значи во угостителството, си најдоа некој ново пристаниште кај што ќе бидат посигурни, пошто најпогодена бранша во текот на пандемијата беше угостителството и туризмот. Нормално, бидејќи се забранија патувања, немаше никакви контакти, сите тие работи. Сега, значи, кога ги детерминиравме проблемите со кои што се соочува македонското туристичко стопанство, видовме дека ни следи црвен аларм, бидејќи луѓето кои што одат сезонски во оближните земји, значи во Црна Гора, во Хрватска, во Словенија, они им понудија и зимно време да им плаќаат одредена плата, 400-500 евра, само да не работат и да бидат останат таму за наредната сезона, да бидат сигурни дека ќе имаат работници. Да, сега тоа е проблем за нас. Так. Ние немаме работници, значи каде да отидете, каде да прашате, во кој било туристички објект, угостителски, во кој било хотел, во кој било ќе ви најдете на истиот проблем дека фалат работници. Еве се и градоначалникот на аеродром кажа му фалат работници. Точно. Значи сериозен е проблемот. И ние како комора во изминатиот период имавме убави средби во Истанбул и во Турција со адекватни наши коморски здруженија, во кои што договоривме, ако има потреба, да во секој момент ангажираме до 5000 интервентно, значи, работници за туристичкиот сектор. Во тука зборам, значи, за келнери, помошници келнери, садопери, собарки, рецепционери. Значи, од туристичката фела секој сегмент да се пополни. Меѓутоа, значи, кај нас постои можност да се вработат странци, меѓутоа таа процедура трае долго. И ние сега апелираме до државата и до конкретно до Завод за вработување, да тоа го направиме да биде побрзо и поинтервентно. Например, да може целата процедура да заврши за неколку дена. Тогаш би можеле да искочиме во сусрет на барањата на угостителите, на хотелиерите и на сите кои што се засегнати од оваа тематика. Каква е реакцијата на работниците, работодавците од угостителскиот сектор на оваа ваша порака, односно овој ваш предлог за носење на угостителски работници од Турција? Видете, позитивни коментари, позитивни работи добив овие неколку дена. Сега, значи, јас кажав од Турција, меѓутоа не можеме од другиот дел на светот да донесеме, меѓутоа поентата на муабетот е веднаш да бидат компатабилни тие луѓе, да може да се снајдат и да направат, и затоа предложив Турција. Иначе може да се донесат и од Индонезија, може да се донесат и од Непал, меѓутоа тие ќе им треба долго време да се прилагодат на условите наши за живење и за работење. Добив позитивни коментари, добив поддршка од многу и други комори, од многу други здруженија, многу хотелиери ме побара, многу угостители и кажа дека е позитивно и се надеваме дека ќе го иструкаме до крај ово. Да, рековме и на самиот почеток се соочуваме да дојдеме во ситуација да нема кој да не послужи во некој угостителски објект или кој да ги пружа услугите во хотелите низ целава држава. Практично има опасност од затварање на голем број на угостителски објекти. Меѓутоа, можеби основниот проблем беше како да ги задржиме нашите угостителски работници овде во земјава или токму пак побарувачката од страна на другите земји кои што даваат повисоки плати и можеби подобри услови за работа, едноставно го направи своето.
Сега, ја тоа го објаснив на пресконференцијата, сега и тука ќе ви го објаснам. Значи, видите, во Хрватска едно кафе е 15 евра. Кај нас кафето е 2 евра. Во Хрватска едно 4-члено семејство седнува вечера за 500 евра. Кај нас тоа не е случај. Ние не можеме со овие услови, со овие параметри да даваме повисоки плати од тие што се моментално на пазарот. И сега нормално е дека хрватските ресторани и хотели даваат повисоки плати бидејќи они земаат поголем прилив. Камо среќа ние да можеме тие цени да ги постигнеме, па и ние би давале повисоки плати, меѓутоа не сме во можност. И затоа се треба да се внимава на тој сегмент. Они ги зимаат нашите работници пошто се многу компатабилни, лесно зборат, знаат јазици, може да се снајдат со хрватските сопственици. Имаме традиција долготрајна да нашите печалбари од Тетови, од Гостивар, цело време се на хрватското крајбрежје со сладоледи, со како се вика пекари и сите ресторани и има една традиција во таа работа и затоа сега не е нешто ново, меѓутоа поентата на муабетот е дека ние како угостители, како ресторани, како хотелиери не можеме да даваме повисоки плати од овие што се бидејќи немаме прилив. Немаме прилив, немаме цени. Еден од предлозите на Независната угостителска комора беше околу решавање на проблемот со недостиг на работници, како овде да го решиме тоа, беше со тоа што бара измени во законот за труд, да можат и луѓето пред пензионирање или рано пензионираните угостителски работници да можат да продолжат да работат или пак на помладите да им се даде подобри услови да можат да стартуваат работа во угостителските објекти. Сега еве коментари за тоа. Помладите работници, сите масовно и они заменуваат на печалба во Хрватска. Може би се говори за млади кои што немаат искуство, ама пак тука повторно се појавува проблем. Па нема, мислам, тоа и со без искуство ги зимаат, значи ги врзуваат. Сега ќе кажеме пример. Дојде на гостин во Хрватска, се сместил во реномиран хотел во Охрид. И 11 дена престојувал, цел персонал го убедил и го земал, го однел во Хрватска. Со плата, со све. Значи, и младо, и старо, све собро. Значи, немаме некој начин како да се одбрани тоа. Ова не е решение, значи, со измената на законот, бидејќи постарите луѓе не можеш ти на 67-68 години да го натераш да биде келнер или да работи во кујна. Сепак и они цел живот работеле, имаат право да се одморат. Меѓутоа, поента на мобетот да најдеме нешто решение кој што ќе го изгаси пожарот. Сега имаме пожар. Ако не гледаме реално, јас сум сигурен дека наредната пролет ќе нема многу ресторани, многу хотели. Ќе се затворат или ќе сменат бранша, како што го направи тоа многу хотели во Скопје за време на пандемијата. Преку 100 хотели сменија бранша или стана пензионерски домови, или го сменија во бизнес центри и така натака. За жал, во екот на туристичката сезона ние се соочуваме по ковид пандемија, се соочуваме со недостиг на угостителски работници и на тој начин директно трпи туризмот оваа година во Македонија. Вие како председател на Советот на Агенцијата за промоција на туризмот, ќе ни кажете ли како успева туристичкиот сектор да се врати во колосек и во нормала по пандемијата и сега еве со овој проблем што се соочува? Ќе успееме ли да одговориме на не само на домашните туристи, поголем предизвик ни се странските туристи кои што многу во голем број доаѓаа во Македонија и ги посетуваа нашите туристички центри? Сега ќе ви кажам, пред 5 години правев пресконференција и најавав да има Министерство за туризам, ќе имаме $1,000,000,000 прилив. Сега, значи, тоа не би можел да го кажам, бидејќи сега немаме како да ги изработиме тие $1,000,000,000, немаме луѓе за работа. Нашите луѓе, за жал, масовно одат на печалба во странски држави. Сега неодамна бев во посета на Канада и на Америка и се запрепастив колку наши луѓе таму живеат и работат. Меѓутоа, не се некои екстра услови за живење и за работа, пример во Канада и во Америка, не се нешто подобри условите од Македонија. И затоа треба се направи некоја атмосфера да ги вратиме тие луѓе да дојдат тука, да живеат, да работат, да им се даде можноста за туризмот. Иначе во однос на сезоната, значи оваа сезона е малце специфична. 15 дена гледаме што ќе се случи, меѓутоа 16-тиот ден не знаеме дали ќе има гости, дали ќе нема.
се надеваме дека ќе истуркаме до крај да биде позитивна, подобра од прошлата година. Има ли најави на странски туристи, тури од како што имаш и претходно од одредени држави? Меѓутоа ви кажам за 15 дена. 16-тиот ден нема ништо. Така. Значи 15 дена имаме најава, 16-тиот ден немаме се уште најава. И сега полека, како изминува сезоната, гледаме што подобро и по квалитетно да изменаџираме. Имаме кубуриме со кадри, немаме кадри во хотелите, немаме кадри во рестораните, немаме, значи сервисот е опаднат. И сега сите тие работи се една голема нишка во целата работа, се надеваме дека ќе успееме да ја пребродиме. Затоа, значи, запаливме црвен аларм да најдеме соодветен начин како да донесеме луѓе за работа, да рестораните, значи да фирмите да се спасат. Сега клучниот збор го имаат институциите кои што треба да ја разгледаат да го разгледаат овој ваш предлог и да донесат конечно решение. Имате ли повратен одговор некаков? Ние пративме, значи, допис до адекватните инстанции во државата и се надеваме дека во многу скоро време ќе не повикаат да најдеме заеднички соломонско решение. Значи, ќе ви кажам еден пример, во Германија аеродромите имаат проблем со работници, интервентно дозволи увоз на 2900 работници, ги качија во авион, ги донесо 2900 работници, аеродромот го спасија. Од Турција исто се зема работници, нормално со поголеми плати и со поголеми услови, меѓутоа, значи, они го решија тој пожар на тој начин. Истото и ние треба да гледаме сега. Јас алармирав на време. Пожарот ќе биде наредниот март. Меѓутоа немаме многу време за опуштање. Мораме да најдеме начин како тоа да го решиме. Ако успееме на брз начин, тоа ќе биде добро. Меѓутоа ако оставиме така на само, ќе бидеме сведоци, неми сведоци на за жал 50 до 60% од секторот ќе бидат на терен да стават клучна врата. Ама можеме да кажеме дека веќе доцнеме во екот на туристичката сезона, сме кон средината на месец јули. Меѓутоа, ајде има уште малку време нешто да се направи за да се спаси оваа сезона. Сега и ние влеговме со нашите проблеми во најголемата криза што се дешава со протестиве, со решавањето на спорот за Европа. Се надеваме дека ќе заврши тоа што побрзо за да влеземе на дневен ред и ние да се решат овие тековни проблеми, бидејќи колку и да се занемари туристичкото стопанство, може да носи многу пари во државата и тоа е све, значи, увоз на пари. Меѓутоа не сме на дневен ред како што треба да бидеме. За жал, значи тоа е и целта сега со советот каде што преседавам, гледаме на што подобар начин да успееме некако да нашата агенција за промоција да ја издигнеме на повисоко ниво, да дојде до едно ниво до туризам, Министерство за туризам, бидејќи ако имаме тековно Министерство за туризам, она ќе ни ги решава овие проблеми. Нема ние да се обраќаме вака со пресконференција или да молиме некого, него ќе имаме свое министерство кое што ќе ни дава солуции, ќе ги наоѓа решенијата на нашите проблеми. Бидејќи ако ставиме еден 10 годишен план програм да се направи прилив на околу $1 милиарда годишно во касата на буџетот на Република Македонија, тогаш ќе биде сосема друга ситуацијата. И Министерството тековно, или како и ќе се нарече, значи ќе ги решава сите проблеми на македонското туристичко стопанство. Да не се молјакаме, да не молиме, да не даваме разни решенија, значи неопходно ние да формираме министерство или па во најлош случај да се направи како што е во соседните земји, да се споиме со културата, Министерство за туризам и култура. Најлоша варијанта тоа би било, во кој што би се решавале сите катадневни проблеми на секторот туризам, бидејќи економија многу зафатена. Министерството за економија има околу 40 сектори кои ги решава. Го разбираме проблемот, значи тековен сега со струја, со други енергетски проблеми и сега ние не можеме уште ние да му бидеме проблем на Министерство за економија, затоа бараме да се одвоиме, да бидеме нашите тековни проблеми да ги решаваме на адекватен начин со адекватно министерство. До сега говоревме за масовен туризам во туристичките центри кои што ги имаме во нашата држава. Дали може би многу подобро функционира алтернативниот туризам? Овде ќе го кажам селскиот туризам, но и културниот, историскиот туризам, кои што исто така знаат да привлечат многу странски туристи кои што сами истражуваат и ги пронаоѓаат овие места кои што ги нуди нашата држава. На вашето прашање ќе одговорам со одговор. Со прашање, пардон. Колку села во Македонија активни се 12 месеци?
Да, не се активни, меѓутоа еве, да, говориме за летниот Значи, ако период. сакаш да Генерално и туристичките центри пак живеат летниот период како што е Охрид. Ако сакаш да имаш алтернативен туризам, селски туризам, мора да имаш село кај што ќе има 12 месеци живот. Ние, освен 2 села, немаме таков живот. 12 месеци. Вие, пример, одите во Италија или одите во Австрија. Тие таму селата, туристичките центри, живеат 12 месеци. И зима и лет. Меѓутоа, кај нас тоа го нема. Ние немаме работници за во рестораните, па сакаме да имаме алтернативен туризам. Добро е да го имаме. Меѓутоа, немаме живи селски места, живи села, што може тоа да го прикажеме. Луѓето целата се оцелија. Немаме, значи, убаво е да ги однесеш луѓето, меѓутоа таму треба некој да ги угости, да му направи една пита, да му направи еден зелник, да му направи еден ајвар, да му направи едно ѓомлезе. Не можеме ништо да направиме со ограничена понуда. Треба постојано да се биде на располагање на туристите. Зато ние повише удираме аспект на масовниот туризам, за да имаме девизен прилив. Меѓутоа, убаво е алтернативен туризам да се има, меѓутоа немаме како да го понудиме. Ние ќе најдеме водич, ќе најдеме автобус, ќе најдеме како да ги однесеме луѓето таму, меѓутоа таму во селото нема никој. И што ќе правиме ние? Треба да има, значи, приказка 12 месеци, да луѓето да ја доживеат таа селска идила. Затоа, значи, треба да разговараме реално дека ние не сме во можност тоа да го пружиме. Зашто? Пошто немаме ние села 12 месеци што живеат годишно. Всушност отворивме неколку прашања со кои што пак ги отворивме проблемите со кои што се соочуваме во рамките на угостителскиот сектор, но и во рамките на туристичкиот сектор. Има многу да се работи, периодот е пред нас, да се надеваме дека во соработка со надлежните институции, но и вие како угостителски и туристички сектор ќе успеете да најдете заеднички јазик, да се решат етапно овие проблеми, за да може, нели, државата да види економски бенефит од ваквото работење. Ние се трудиме се до тоа да го направиме. Во цела приказка благодариме и на медиумите што не поддржувате во цела оваа ситуација, бидејќи ние сами не би можеле да ги изразиме, да ги покажеме своите проблеми, ако не сте вие. Значи, во целата приказка и вие сте заедно со нас. Ви благодариме, значи, од името на мојот сектор, од туристичко-угостителскиот сектор, ви благодарам на поддршката. Не само на вас, него на сите медиуми во нашата држава ни помагаат со сите можни аспекти, значи, да нашите проблеми да ги рефлектираме во јавноста, со цел, нели, да се најде решение, значи, на целата работа. Иначе, ова со алтернативниот и селски туризам не е проблем од сега, тоа е од порано. Значи, тоа било таква варијанта, ние сакаме да ги пробаме сите тие форми на туризам, меѓутоа, поентата е дека немаме места кои што се живи 12 месеци. А треба да пробуваме. Меѓутоа, дали ќе имаме успех? Треба повеќе да се вложува во таа насока, за да може, нели, да се функционира во текот на целата година. Еден пример, значи, автопатот од Табановце до Гевгелија, ние немаме ниедно еден голем ресторан кај што може да застанат луѓе. Годишно 7 милиони луѓе гравитираат кон онаков. Еден ресторан да се направи, етно село. Транзитниот туризам може да биде многу доходовен во нашава земја. 7 милиони луѓе гравитираат на овој пат. Да има од една страна и од друга страна да има, значи, кој етно центар човек да застане, да се одмори, да еден ручек, еден 50 евра да остави на државата, и тоа го немам. Имаме 4-5 бензински пумпи, кои што, фала Богу, имаат сега тоалети, порано немаа ни тоалети. Значи, со влегувањето на новите бензински пумпи имаме сега и тоалети. Тоа е барем за поздравување, меѓутоа треба да се направи кон тој аспект. Има многу фондови, европски фондови, ИПАРД фондови, има други фондови кои што се неискористени во огромна сума. Ние сега како Туристичко-угостителска комора ќе аплицираме за тие фондови, сакаме на нашите членки, хотелите, рестораните да им помогнеме со фотоволтаици. Има, значи, директна неповратна помош од европски фондови, кои што се огромна сума, меѓутоа ние сакаме да им гарантираме на европските партнери дека тие пари што ќе бидат дадени за фотоволтаици нема да бидат злоупотребени, него ќе бидат дадени директно за помош на
одредените ресторани, хотели, што ќе ги Да им направи. се намалат трошоците, да можат се да намалат работат профитабилно и да имаат И придонес. значи ќе гледаме на туристичките агенции да им даме неповратна помош. Исто така од европски фондови. Сето тоа е во нашата агенда во наредните 2-3 месеци. Патуваме за Страсбург, патуваме за Брисел, имаме договорено значи состаноци. Ги следите странските искуства и сето тоа би сакале да го примените во нашата Имаме држава. ангажирано тим од професионалци кои што во скоро време ќе дојдат, тие се од странство и они ќе ни ги работат сите овие проекти врз основа на искуството. Значи know-how од нив го купуваме. Ние, значи, колку и да сме паметни, не можеме сме попаметни, некој што успел, значи, тимот наш успел да обезбеди 900 милиони евра европски фондови. Таков тим ангажиравме. Кои што треба да се искористат на вистинскиот начин и на Ние ќе вистинското место. меѓутоа да не ги злоупотребиме тие европски пријатели кои што ќе Треба ни се помогнат. почесто да го избегнуваме и да не треба воопшто да го употребуваме зборот злоупотреба. Тоа треба да се заборави конечно. За жал, Да. живееме во едно општество во кое што секој ден се Ќе мора да се научиме Ќе мора да се во научиме. поинаква насока. Имаме уште многу прашања кои што можеме да ги отвориме, но ќе оставиме за некое друго ваше гостување во Македонија наутро. Ќе ја следиме состојбата во угостителскиот сектор и ќе видиме што ќе се случи. Дали ќе успеете да го решите проблемот со недостаток на угостителски работници, да се надеваме дека ќе нема затворање на угостителски објекти. Се надеваме и ние, ви благодарам на поканата и се надеваме во следна средба ќе се видиме, пак ќе разговараме за поубави теми. Ми беше задоволство.